мене самиот чин на фрлање на крстот ми нема никаква поврзаност со вчерашниов празник. Затоа што Богојавление го символизира покрстувањето, односно крштението на Господ Исус Христос и пројавувањето на Бога, на Светиот Дух, значи на трите лица на Светото Тројство. А фрлањето на крстот само по себе не носи некоја символика на вчерашниот празник. Самиов чин на фрлање на Светиот крст, за кој што зборуваше и многу почитуваниот професор на Богословскиот факултет Јован Таков, дека не е соодветно фрлањето на крстот во водите, а уште понесоодветен ми е мене моментот, ќе ви кажам искрено, на сѐ она што се случува околу фрлањето на крстот, бидејќи фаќањето на крстот само по себе не носи ништо. Доколку вие не сте вистински верник, доколку не ја практицирате верата на вистинскиот начин. Затоа што крстот е символ на распетието Христово. Така да, фаќањето на крстот нема да ви донесе вас ниту здравје, ниту среќа, ниту не знам какви суеверија кои што кружат околу тоа.